Граници се линии кои ги определуваат каде завршува една личност, а почнува друга. Во контекстот на меѓулични односи, граници помагаат да се одреди што е прифатливо за нас, а што не е. Границите можат да бидат различни за различни луѓе и можат да се однесуваат на различни аспекти од нашиот живот. Тие можат да обврзуваат временски, емоционални, физички, цифрови и други аспекти. Добри примери за граници. 1. Временски граници. Можеш да одлучиш дека не сакаш да работиш после работно време или не сакаш да одговараш на работни телефонски повици по работно време. Тие се твои временски граници. 2. Емоционални граници. Можеш да одлучиш дека не сакаш да споделуваш свои лични проблеми со колегите од работа. Тие се твои емоционални граници. 3. Физички граници. Можеш да одлучиш дека не сакаш некој да те допира без твоја согласност, дури и кога станува збор за пријатен допир при поздрав или збогување. Тие се твои физички граници. 4. Дигитални граници. Можеш да одлучиш дека не сакаш твоите колеги од работа да те додаваат на нивните лични профили на социјални мрежи. Тие се твои дигитални граници. Разбирањето и поставувањето на граници е клучно за одржување здрави меѓулични односи. Тоа овозможува заштита на твоето време, простор, енергија и општо благосостојба. Запомни дека имаш право да ги поставиш своите граници и дека другите треба да ги почитуваат. Терминот самосвест е поврзан со разбирањето на собствените потреби, очекувања и ограничувања. Тоа е клучен чекор во процесот на поставување на граници, бидејќи не можеме ефикасно комуницира граници ако не сме сигурни што сакаме и што ни е потребно. Еве неколку чекори кои можеш да ги преземеш за да ја зголемиш својата самосвест. 1. Рефлексија. Проведи некое време да размислиш што те дразни, што те прави да се чувствуваш некомфортно или искористено. Дали се конкретни ситуации што се повторуваат? Дали се одредени луѓе или типови на однесување? 2. Идентификувај ги твоите приоритети. Како сакаш да го поминуваш своето време? Што е најважно за тебе? Дали е работа, семејство, хоби, одмор? Кои се твоите цели и мечти? 3. Разбери ги своите ограничувања. Секој од нас има свои ограничувања. Тоа може да биде поврзано со количеството време што можеме да го посветиме на работа, количеството стрес што можеме да го поднесеме, или количеството енергија што можеме да ја посветиме на интеракции со другите. Кои се твоите ограничувања? Примери на самосвест. 1. Можеш да забележиш дека се чувствуваш дразнење кога колегата од работа те постојано прашува за помош со неговите задачи, иако имаш свои собствени обврски за да ги завршиш. Ова може да укажува дека твојата граница е премината, ти треба време за да се фокусираш на својата работа. 2. Можеш да забележиш дека се чувствуваш исклучено и претерано напнато кога работиш по работно време. Ова може да укажува дека твојата граница е премината. Ти треба време за одмор и обнова по работа. 3. Можеш да забележиш дека се чувствуваш неудобно кога твојот шеф коментира твојата лична облека или изглед. Ова може да укажува дека твојата граница е премината. Ти треба почит кон твојата приватност и автономија. Запомни, самосвеста е процес кој бара време и вежба. Ипак, тоа е клучен чекор во процесот на поставување на граници. Вештината на комуникација на своите граници на јасен и асертивен начин е клучен елемент во поставувањето на граници, бидејќи другите нема да знаат кои се вашите граници ако не ги информирате за нив. Асертивната комуникација е директна, почитувачка и отворена. Таа подразбира изразување на своите мисли, чувства и потреби на начин што е јасен и разбирлив за другите, но истовремено ги почитува нивните права и чувства. Еве некои совети како да комуницирате своите граници. 1. Бидете јасни и конкретни. Заместо да кажете, би сакал да не ми пречкаш тако често, речете, потребни ми се 2 часа непрекината работа секој ден. Можеме ли да утврдиме конкретно време кога можам да ти помогнам?
Два, користете јас наместо ти, заместо да кажете, ти секогаш ми пречкаш. Речете, се чувствувам претерано натоварен кога ме прекинуваат во текот на работата. Три, бидете асертивни, но почитувајте, запомнете, имате право да изразите свои граници, но другите исто така имаат своји права. Обидете се да комуницирате своите граници на начин што е асертивен, но не агресивен. Примери за комуникација на границите. 1. Ако вашиот работен колега воопшто ви бара помош со неговите задачи, можете да кажете, разбирам дека ви треба помош, но имам своји обврски што треба да ги исполнам. Дали би можеле да определиме конкретно време кога можам да ви помогнам, така што тоа не ќе ми смета во мојата работа? 2. Ако вашиот шеф очекува дека ќе работите надвор од работното време, можете да кажете, разбирам дека има многу работа што треба да се направи, но работата надвор од работното време влијае врз моето здравје и добро самочувство. Дали би можеле да разговараме како ефективно можам да ги извршувам моите обврски во рамките на нормалното работно време? 3. Ако вашиот работен колега го коментира вашиот приватен изглед или облека, можете да кажете, се чувствувам некомотно кога го коментирате мојот приватен изглед. Дали можеме да се фокусираме на работата? Помнете, комуницирањето на границите може да биде тешко, особено ако не сте навикнати на тоа. Но, тоа може значително да ги подобри вашите односи и доброто самочувство. Поставувањето на граници е вештина која бара пракса. Ова може да биде тешко на почетокот, особено ако не сте навикнати да ги изразувате вашите потреби и очекувања. Но, колку повеќе ќе вежбате, толку полесно ќе ви доаѓа. Еве неколку совети за вежбање на поставување на граници. 1. Започнете со мали работи. Ако поставувањето на граници е ново за вас, започнете со мали работи. Тоа може да биде нешто така едноставно како да кажете «не» на барање за услуга кога сте премногу зафатени или да побарате приватност кога ви треба време за себе. 2. Вежбајте асертивност. Асертивноста е клучен елемент во поставувањето на граници. Вежбајте да кажувате «не» без чувство на вина. Запомнете дека имате право на вашето време и простор. 3. Бидете последователни. Поставувањето на граници бара последователност. Ако поставите граница, уверете се дека сте подготвени да ја одржите. Ако другите видат дека сте последователни, ќе бидат повеќе склони да ги почитуваат вашите граници. Примери за вежбање на поставување на граници. 1. Ако вашиот работен колега воопшто ви бара помош, дури и кога сте зафатени, можете да кажете, ми е жал, но во моментов сум премногу зафатен за да можам да ви помогнам. Дали можеме да го разговориме ова подоцна? 2. Ако вашиот шеф очекува дека ќе работите надвор од работното време, но тоа ги прекорачува вашите граници, можете да кажете, разбирам дека има многу работа што треба да се направи, но работата надвор од работното време влијае врз моето здравје и добро самочувство. Дали би можеле да разговараме како ефективно можам да ги извршувам моите обврски во рамките на нормалното работно време? 3. Ако вашиот работен колега не ги почитува вашите приватни простори и често влегува во вашата канцеларија без да куца, може да кажете, ја ценам нашата соработка, но ми треба малку приватност кога работам. Дали би можеле да куцате пред да влезете? Помнете, поставувањето на граници е процес. Тоа може да бара време и стрплување, но е клучно за одржување на здрави односи и заштита на вашето благосостојба. Поставувањето на граници не е еднократна акција. Тоа е процес кој бара редовна оценка и одржување. Дури и по поставувањето на границите, може да се појават ситуации кои ќе бараат нивно премислување и прилагодување. Еве неколку совети како да ги одржувате вашите граници. 1. Редовно ги оценувајте вашите граници. Дали вашите граници уште ги исполнуваат вашите потреби? Дали има ситуации кои ве прават да се чувствувате некомфортно или искористени? Дали има луѓе кои не ги почитуваат вашите граници? 2.
Бидете последователни. Ако поставите граница, уверете се дека сте подготвени да ја одржите. Ако другите видат дека сте последователни, ќе бидат повеќе склони да ги почитуваат вашите граници. 3. Комуницирајте ги вашите граници. Ако забележите дека некој не ги почитува вашите граници, известете го за тоа. Може би не бил свесен дека ги прекршил вашите граници, или може би не разбирал што се вашите граници. Примери за одржување на граници. 1. Ако вашиот работен колега се уште ви бара помош, иако веќе сте му рекле дека сте премногу зафатени, може да кажете: «Разбирам дека ти треба помош, но како што веќе спомнав, имам свои задолженија што треба да ги исполнам. Дали можеме да определиме конкретно време кога можам да ти помогнам, така што тоа не ќе ме отпречува во мојата работа?» 2. Ако вашиот шеф суште очекува дека ќе работите надвор од работното време, иако веќе сте му рекле дека тоа ги прекорачува вашите граници, може да кажете: «Како што веќе спомнав, работата надвор од работното време влијае врз моето здравје и добро самочувство. Дали можеме да разговараме како можам ефективно да ги извршувам моите задолженија во рамките на нормалното работно време?» 3. Ако вашиот работен колега се уште не ја почитува вашата приватна просторија и често влегува во вашата канцеларија без да куца, иако веќе сте му рекле за тоа, може да кажете: «Како што веќе спомнав, ја ценам нашата соработка, но ми треба малку приватност кога работам. Дали можеш да куцаш пред да влезеш?» Помнете, одржувањето на границите е клучен елемент во заштитата на вашето време, простор и добробит. Поставувањето на граници не значи дека мора да се прекинат врските. Во ствар, здравите граници може да помогнат во засилувањето на врските, бидејќи помагаат да обезбедат взаемно почитување и разбирање. Често луѓето се плашат дека поставувањето на граници може да предизвика конфликти или да им наштети на нивните врски. Во вистина, сепак, здравите граници се клучни за одржување на здрави и почитувани врски. Тие овозможуваат заштита на вашиот време, простор и добробит, истовремено им овозможуваат на другите да ги разберат вашите потреби и очекувања. Еве неколку примери како поставувањето на граници може да ги засили врските. 1. Ако вашиот колега од работа постојано ви бара помош, поставувањето на граници може да помогне во засилување на таа врска. Тоа може да му помогне на вашиот колега да разбере дека имате свои обврски што треба да ги извршите и дека не секогаш сте достапни да му помогнете. Ова исто така може да помогне во спречување на фрустрациите и незадоволството од ваша страна. 2. Ако вашиот шеф очекува дека ќе работите после работно време, поставувањето на граници може да помогне во засилување на таа врска. Ова може да му помогне на вашиот шеф да разбере дека ви треба време за одмор и регенерација и дека не можете секогаш да работите после работно време. Ова исто така може да помогне во спречување на изгорениост и да го зголеми вашето производителност во текот на редовните работни часови. 3. Ако вашиот колега на работа не ги почитува вашите приватни простори, поставувањето на граници може да помогне во засилување на таа врска. Тоа може да му помогне на вашиот колега да разбере дека ви треба приватност кога работите и дека не е прифатливо да влегува во вашата канцеларија без да куца. Ова исто така може да помогне во спречување на фрустрациите и незадоволството од ваша страна. Запаметете, поставувањето на граници е израз на почит кон себе си и кон другите. Тоа не е знак на недостаток на грижа или отфрлање, туку покрај тоа израз на здраво чувство на собствена вредност и почит кон вашите потреби и очекувања.